Школски тоалети без вода и надвор од малата подзакрпена училишна зграда, со струја која прекинува при првата посилна грмотевица, со слаб или никаков интернет и со неколку неисправни таблети, се условите во основното училиште Пере Тошев во долненското село Дреновци, во кое учат дваесетина деца од прво до петто оделение. Идејата да се воведе дигитално образование подеднакво ги вознемирува и наставниците и учениците, а особено родителите од повеќедетните семејства. Наставниците си ги бараат старите стандарди, кои, велат, носеле вистинско образование и воспитание, а додека родителите пак тврдат дека дигитално образование во руралните средини било еднакво на невозможна мисија. Имам овде три деца ми учат, двете учат овде, едната учи во Дупјачани. Тешки се условите. Многу се тешки, еве, самите гледате како е и училиштето, и патот, и се. Вода нема во село. Кои услови ќе учат овде? Ја како родител имам три деца, дигитализација, ја да му компјутери на сите три, ја не можам да му купам. Немам услови. Немаме услови, како ќе му купиме? Еден компјутер е 30.000. Три деца, 100.000 за компјутери само. И кај ќе учат деца? Тие не знаат што учат со наставници, па нека ли така. Интернетите некош кочат, слабо има, слабо со интернети. И учителите, гледам, на едното што учи шесто е, му кочи компјутерот и му вика: „Ти не се приклучуваш“, а тоа плаче. Нема, не може да се приклучи. Кај нас нема за обична настава, па дигитална настава. Од каде настава? Напати нема ни струја, нема ни интернет, исклучува, ништо нема. Како ќе учат? Таман пола часот ќе го изучат децата, прекинува струјата, нема струја, се исклучиле и готово. Какво учење тоа? Никако. Треба да учат книги, да се дружат. Директорот на училиштето, Адмир Кадриески, признава дека условите во училиштето не се најсјајни, но вели дека тие правеле се што е во нивна можност со скромните средства што ги имале. Престојната дигитализација не сакаше да ја коментира. Вели, ќе ги следеле упатствата од Министерството. Во ова село има близу 80 деца до 18 години. И не е проблем само училиштето и условите во него. Овдека има проблеми со водата, а има проблеми со патот. Жителите се жалаат дека досега никој не се заинтересирал за нивните проблеми. Инаку, селото Дреновци е живо село во руралната општина Долнени. Се наоѓа на дваесетина километри од Прилеп. До него се доаѓа до очајно лош пат и без патокази, кој не е саниран со години и кој заедно со недостигот од и онака неисправната вода за пиење им е огромен проблем. Лути се на општинските власти, бидејќи велат, досега никој не дошол ни да ги посети, а камоли да ги реши нивните маки.